Да, во следниве минути ќе проговориме за светските успеси на македонските представници на специјалната олимпијада. Во таа чест ги имаме нашите следни гости и соговорници. Џоле Суруловски. Да. Потоа Радован Велјановски, тренер по пливање, и Јана Петровска, национален директор. Јас климам. Да, климам. Како сте? Супер. Одлично. Одлично. Ви се допадна трикот, односно магијата на Кристијан претходно? Да, много. Нели? Да. Ама имаш и аплауз од вас. Да. Онакви аплаузи како што вас ви даваат кога имате успеси, а имате навистина многу успеси, од каде да почнеме? Ке ми дозволите да почнем од Радован? Секако. Со една единствена причина, бидејќи Радован е тренерот кој што беше главен на Скопскиот маратон и неговата фотографија со еден од членовите, нели, во оваа олимпијада беше најсподелуваната кај нас. Пред се со моментот е дека кај нас се уште постојат луѓе и вистински херои. Радован беше тој кој што се најде некако да биде најјавно изложен. Помина таа гужва? Помина, да. Веруваше дека реално ќе стигне до таму толку многу вирално? Па не, воопшто, заради тоа што ние, тоа е нормална појава кај нас во работата и со таа популација, нормалност тоа. Така. Дури мора да го напоменем оно што Јана ми го кажа, дека имаше мала дезинформација во јавноста, дека не стануваше збор за никаква повреда, туку за сосема друг момент. Па, негде беше излезено од контекст дека Стефан паднал, па лежал, тоа не беше баш така. Дојде до заморот, исцрпеност од самата трка, од самиот маратон, и имаше мала повреда, некој свиткување на зглобот, и се, за да не заостанува Стефан во трката, да завршиме како тим, одлучив јас да го земам во раци, да завршиме, да поминеме целта така. Јас само можам да ти давам аплауз за ова. Ке даде аплауз за тоа. Да. Фотографи нешто ќе... Да, може фотографи да одат во позадина, се разбирали за време на разговорот. И ние може да си продолжиме словно понатаму. Секоја чест во секој случај. Знаеш како многу убав моментот што никако сите се сплотија. Да, и се даде значење, мало се поголемо така. Да. Уловеш. Супер. Во продолжение ќе се гледаме дело од вашите фотографии на сите ваши настап. Па може, и вас да ве вклучиме, па да ги прокоментираме овие фотографии. Па јас пред да ги прокоментираме фотографиите би сакала да се надоврзам на разговорот за Радован. Значи Радован не е херој само за еден ден. Радован за нашите атлети е херој веќе со години откако е вклучен во специјална олимпијада. И неговиот пример сметам дека треба да ја крене свеста кај јавноста, бидејќи тоа што се случува веќе со години. Тој со години е тренер на атлетите од специјална олимпијада и со долгогодишна работа, труд, ја заслужи нивната доверба и токму затоа Стефан и останатите атлети го доживуваат како еден од најомилените тренери. Тоа што тој го прави, значи го прави за нашите сограѓани, атлетите од специјална олимпијада, да бидат полесно вклучени во секојдневниот живот. Так. Значи, границата, односно целта во маратонот што ја премина, они ги преминуваат секојдневно во текот на секојдневното живење. Значи, токму Радован треба да биде пример како сите ние останати треба да помагаме. Ете, токму да се направи тој чекор за нашите сограѓани да можат полесно да ги преминат некои цели. Значи, заеднички со живот. Така. Ке го вклучиме и Радован тога што да ни открие која е формулата, како да се стане успешен и умилен тренер? Па, не е некоја посебна формула, тоа треба да им дозволите само да се израдат како што знаат и да го прифатите тоа што ќе ви го покажат и полека да одите заеднички напред. Да, да се мотивира и да се работи полека. Споро оди работата, но убаво. Така. Џоле, тебе мора да те прашаме, дали Радован навистина е најдобриот тренер? Па, не можам да издвојам сварно. Тука има доста тренери, тука се Мартин, тука Ека. Не можам сварно, за мене тоа прашање е банално. Да прашате може некој друг од атлетите ќе ви одговори дека е Радован. Ја сварно сите ги сакам и ги почитувам и за мене сите тренери. Сите тенери се одлични. Браво, браво. И на исто ниво. Тоа не радува што сакаме да го слушнеме, инаку да кажеме дека Ѓорги, односно Џоле, така си го нарекуваме, е капитен на фудбалскиот тим во Скопје. И
И моментално имамо ФФМ пред колко беше рация на тоа у континентал. Пред 2-3 месеца мислам за помощник, за обука, за помощник тренер. За асистент, да. За асистент. Влагам во, влагам во тие води. От, што татко ми ме заразил уште како дет, уште како мал. Па се надевам дека слушајки го мојсто, мој тренер по футбол, дека ќе станам ја еден ден тренер. Сигурно ти штом си стигнал до капитен, сега тренер. Капитенот е во сушност и најотговорната улога во еден тим, тој треба да ги мотивира сите останати и себе си да се мотивира, така е? Па да, особено во футбол. Особено во футбол, зашто треба и кај капитенот и кај тренерот многу живци. Така, точно така е. Само ми интересира за кој тим навиваш фудбалски вака од светски рамки. Вие што мислите? Па јас мислам за Реал Мадрид. Јас сум за Реал. Реал Мадрид, точно. Не, јас не сум за никој. Јас сум за Реал. Браво. Убаво е кога спортот обединува, дефинитивно, без разлика кој дали тренира професионално или не, навистина сите не обединува. Така. Ана, на последната, на светската олимпијада во 2015 година, се вративте со многу освоени награди. Мислам дека сте навистина гордост на нашата земја. Што значат овие успеси? Ја знам дека се знак за вашата работа и посветеност, меѓутоа претпоставувам дека сепак кога ќе се случате посебно чувството, нели? Токму така, 2015 година специјална олимпијада Македонија ја представи нашата држава со делегација од вкупно 25 атлети, од кои 25 се извинувам учесници, од кои 13 беа атлети, останатите беа тренери и членови на делегација. Подготовките од било кој аспект беа доста напорни, значи да се спреми една толкава делегација навистина бара голема посветеност, голема волја, голем труд од сите членови. Не говорам сега само од страна на волонтерите и тренерите, туку и од страна на самите атлети. Токму затоа тоа резултираше со трудот кој беше вложен, резултираше со медалите кои ги донесовме, значи во пливање имавме медали, во кошарка имавме медали, во атлетика имавме медали, во пинг-понг имавме медали. Тоа што значи? Тоа значи за нас лично како тим на специјална олимпијада, а и за нашата земја, значи дека сме успеале да овозможиме преку спортот наши лицата со интелектуална попреченост да овозможат да ги покажат своите способности. Со покажување на своите способности, што можат тие во спортот, всушност тие се здобија со самодоверба, храброст, позитивни вибрации, позитивна енергија, се вратија како победници. Едноставно, нивните родители не можеа да ги препознаат кога се вратија. Тоа е за нас најголемата награда. Значи, да не звучам неубаво дека медалите не се битни, медалите се битни, меѓутоа кога ќе го видиш напредокот кај атлетот, во секоја смисла, не само во физичка смисла, како физички напреднал, значи во координација, во баланс, во моторички способности. Кога ќе го видиш како напреднал ментално, како напреднал во однос на социјалната средина, колку полесно веќе се вклучува во дружење со останатата популација, тоа е правата награда. Да, таму ви има и доста дружење, ги запознавате и сите останати учесници, разменувате контакти, верувам дека се создаваат и пријателства, така? Па практично ние во специјална олимпијада дишеме како едно семејство. Како едно семејство сме буквално дење, ноќе, 24/7 сме, ако не сме на тренинг, се слушаме. Се допишувате, се допишуваме по мрежи, се актуелни. Така, да. Секој ден имате тренинзи? Па, тренинзи има, зависи кој спорт е, тоа е поделено. Пливањето има три пати неделно се плива, понеделник, среда и сабота, константни ни се термините, редовни. Кошарката е преку викенд, така, сабота и недела. Да, кошарката сега моментално, значи, изварира во зависност од тоа колку волонтери имаме вклучено, во кој вид на спорт.
Значи моментално со пливањето сме најзастапени, три пати неделно, со пливањето еднаш неделно, со фудбалот еднаш неделно и имаме една посебна програма Fit Family. Тоа е повеќе кон промоција на здрав живот и здрава исхрана и тоа се случува еднаш неделно. Тоа збориме сега во Скопје. Морам да признам дека малку сме централизирани, моментално сме најразвиени во Скопје, меѓутоа ги има и во другите градови. Работите на тоа да оди повеќе. Работиме колку што се нашите можности бидејќи сите сме волонтерски, 100% волонтерски вклучени во оваа организација. Многу би сакале да се прошириме во другите градови и овие бенефици што ги носи спортувањето и спортот како алатка за лицата со интелектуална попреченост да ги искусат и останатите наши сограѓани од другите градови. Од другите градови се вклучени од Кавадарци, од Тетово, моментално сме во преговори со Прилеп, со Куманово, така да се надевам дека на некои од наредните активности ќе се вклучат и овие атлети. Така, Радован, како е да се биде тренер на овие лица? Има ли нешто поразлично од стандардните тренинзи? Дали пристапот, техниките? Нормално, да, пристапот треба да е различен, методот на пристап и на работа е различен, но сепак треба да се постапи професионално и да се работи професионално како спортисти од редовна популација, заради тоа што го можат тоа. Техниката се работи исто како со нормална популација, заради тоа што тоа е правилно пливање. Техниката е тоа. Е, сега, во помладата возраст треба повеќе преку игра, повеќе помагала да има и разни помагала што помагаат при учење на техниката во пливање. А инако, од кога ќе се влезе веќе во големиот базен и кога ќе почне веќе спортски дренажен процес, тогаш веќе се работи скроз професионално. Джули, ти беше дел од оваа Олимпијада, така? Да. Кажи ми твоите импресии и впечатоци, сакам да ги чујам. За Олимпијадата во Лос-Анджелес не бев ја. А, така, добро. Да. Меѓутоа, верувам дека тренинзите сега продолжуваат и дека се подготвувате за следната Олимпијада или како оди тоа? Токму така. Ние имавме малку застој со фудбалот. Повторно ќе напоменам, во зависност од тоа колку моментално имаме волонтери кои би сакале да се вклучат, додаѓаат во специјална олимпијада и да го промовираат тоа што го промовираме ние. Така да првпат оваа година повторно се вклучивме на меѓународната сцена во фудбалот. Значи, една екипа од 10 учесници се вклучи на Европско првенство во фудбал во Сен Петерсбург, Русија, каде во дивизија Д мажи се вратија со сребрена медаља. Џоле беше капитен на таа екипа, меѓутоа на жалост за жал не отидов поради оправдани причини. Имав операција од слепоцево, која ми кажа тренерот, дека ќе сиде, многу ми беше жал. Ама тоа е, ќе има... Да, постојано имате тренинзи, па се подготвувате за некој големо финале. Сите тоа ми го велат, ама... Ама така е. Сепак мораме да се научиме, Џоле, дека и поразот и победата се дел од една игра, така? Апсолутно, ама не е некако... Јас не замолувам да не се разочаруваш. Ама некако... Не, реално, малко ти е криво. И мене ми се случи истото. Јас требаше да одам на шетање. Исто се прави в операција. Еј, добро ти, брат, на шетање. Ама ја требаше да ти предводам екипа. За футбол тоа не е мала работа. Е, точно, да. Тоа е голема одговорност. Кој се разбер од футбол се разбер? Да, така е, така е. Веројатно не изи се обрекја. Да, не изи се обрекја. Ние се навиваме за Реал Мадрид. Што да правам сега? Може јас да се вклучам со вас за Реал Мадрид. Договорено? Од денес? Ајде, може. Ајде, може. Ќе те примиме во екипа. Ќе те примиме во екипата. Одлично. Јас ќе навивам во позадина. Така, јас би сакала само да се надоврзам за Џоле тоа што го напомена дека поради оправдани здравствени причини, значи не можеше да се вклучи во екипата. Точно така, значи мораме да бидеме многу внимателни во однос на самите тренажни процеси, на тоа кој се испраќа на вакви првенства, светски игри и така натаму.
тоа зависи најмногу од медицинските прегледи кои се предходат на сами на сите игри. Значи на било кое првенство, на било кој светски олимписки игри и регионални игри, нашите атлети подложат на медицински спортски прегледи. Доколку не ги поминат тие спортски прегледи, значи не би можеле да се вклучат во било кој надпревар. Збориме за меѓународни надпревари. Мора да има превенција. Да. Меѓутоа, Ѓоковиќ е со години наш атлет, тој не само што неговиот напредок може и сами да го видите, значи од атлет веќе е во процес на едукација за асистент тренер, еден од гласноговорниците на специјална олимпијада, каде што ги говори од името на сите атлети, значи за тоа што на вистина нив им треба и како дури и се консултираме со нив да видиме како да ги подобриме тренажните процеси понатаму. Така да се надевам дека нели Џоле има наредна прилика за да се вклучиме во некој од следните првенства. Да. А Џоле, како ги мотивираш останатите твои играчи? Малку си строг или пак сепак со другарски однос? Па се чорурам да не бидам толку строг, нели како само ќе се надоврзам на ова што го кажа на без разлика и да си капитен, и без разлика, ја бев капитен, ама не можев да отидам. Без разлика и да си капитен, што сакаш прај, нема да отидеш на двор од Македонија, а нема да отидеш на двор од Македонија во ниједен спорт, доколку си нередовен, така, нели? Да. Несериозен, да. Така да. Да се пратат. Годишните тренинзи, да се слуша тренерот и после тоа се влага во потесна селекција на тим и после следуваат медицинските прегледи. Тоа е на крај. Тоа е на крај, да. Важно е да се тренира. Ме прашавте како ги бодарам. Па прво што правиме ја и мој со... Мартин тренерот. Ја и Мартин се чорудниме да бидеме со нив опуштен. Сега, доколку видиме дека тој играч претерува, се иде кон по-сериозни одлуки. По-строк, така да. По-сериозни одлуки, така. По-сериозни, да. И радувам, предпоставам дека ќе се согласи со тој начин на тренинг, нели? Па се, треба све да е балансирано, како и во секоја работа, како и во секоја струка, све треба да е добро балансирано, да не излезе негде од контекст работа. Така, да. Многу ме интересира како тренер, кој е чувството и на што прво помислуваш кога твоите едноставно ќе настапат на терен и кога на крај уште ќе добија некој медал? Првото чувство? Првото чувство е да помина све во ред, а после, например, од моето лично искуство, мене прв така поголем подрак медал ми беше првиот медал на летните олимписки игри во Лос Анджелес. Тоа ми беше општо прв медал како тренер. Така, неопишливо. Не знам како ти објаснам, неопишливо заради тоа што верувавме во тоа, работевме на тоа, но кога ќе се случи, е скрос различно и скрос неопишливо. Иако веруваш во тоа дека ќе биде. Да, сепак е мотив за понатам. Па за да освоиш ти медал, Тоа е неопишливо. Има солзи на тебе, солзи на радосници. Да. Значи, тоа е неопишливо нешто. Не можеш да го опишеш. И да ти речат опишливо, не можеш да го опишеш. Ќе се седиш само и ќе си кутиш. Треба да го почувствуваш. Да, треба да го доживеш и да го почувствуваш. Да. Време и сега некако дојде ред да проговориме за фотографиите, да видиме каде се уловени овие убави моменти. Така, ова е на кошаркарската недела, ова е тимот што идеше во Русија, пред тргнување, фудбалскиот тим во Русија што отиде сега пред 2 месеци. Значи, ова во средина е Мартин Мојсовски, тренерот по фудбал, што ја предводеше екипата, заедно со Марио Емануел. Ова сме на маратонот, годинешниот маратон, екипата која трчаше 5 километри, која беше пријавена да трча за 5 километри, иако имавме наши атлети кои не беа подготвени за трчање 5 километри и волонтираа на водна станица, значи на маратонците им доделуваа вода. Браво. Браво. Ова е на спортскиот фестивал организиран од ТАКТ заедно со Едина Муса, која за нашите атлети е идол, особено за женските кошаркарки.
ова, нели ќе го препознаеме Радован со тимот кој беше во Соединетите Американски држави за пливање и овдека се Стефан и најпознатата слика најкоментираната фотографија. Браво, ви благодариме многу за денешното гостување. Може само да им посакаме уште многу вакви успеси и продолжете да бидете мотивација за сите останати. Благодариме и да не будрите, бидејќи не чекаат специјална олимпијада светски игри во Абу Даби 2019 година во март, каде што повторно заминуваме со голема екипа и се надевам и на ваша поддршка. Обавезно. Ние сме тука, да, секогаш како медиумска куќа и Џоле, да ми ветиш дека и ако некогаш во некоја игра изгубиш, да не се разочаруваш, туку напротив, тоа да ти биде мотив да продолжиш понатаму. Готово? Не можам да ви ветам, ова ќе добидам. Ќе се обидам, добро, не можам. Благодарам. Не е до мене, значи... Тоа е некој чувство кој што не можеш да го исконтролираш. Да, тоа е како тоа некој те... Мала спортска дрскост. Да. Благодариме сте еднаш, а ни станува ние само да ги поздравиме гледачите и да најавиме дека ќе се видиме и утре во 17 часот и 10 минути. До тогаш останете во добро здравје и ќе кажеме довидување, до следно видување.